Дали аферата со злоупотребите во пијом ќе ја затресе од темел владината коалиција. Откако министерката за труд и социјална политика Мила Царовска обвини за злоупотреби во фондот каде долги години директоруваат функционери на ДУИ, вице-премиерот Бујар Османи најпрво рече дека Царовска имала несреќна изјава, а потоа се закани дека доколку не се извинат, партијата ќе поднесе пријави против сите политичари и медиуми кои инволвирале ДУИ во оваа според него лажна вест. Апсолутно не се работи за злоупотреба на ниту еден денар од средствата на пензионерите или од фондот за пензиско инвалидско осигурување, туку поради дел поради административни пречки, дел поради недоволен буџет заради тогашната одлука на влада да се намалат придонесите, дека тие не биле префрлени во вториот столб, меѓутоа не станува збор апсолутно за никаква злоупотреба на ниту еден денар од тие средства и побарав од министерката и од фондот денеска да излезат и да објаснат пред граѓаните. И верувам дека тоа го направија и разјаснија дека тоа е апсолутно фейк нјуз. Министерството за труд и социјална политика соопшти дека до основното јавно обвинителство доставува кривична пријава против непознат сторител и сите документи од анализата на пензискиот систем со која беа откриени неправилностите во распределувањето придонеси за дел од идните пензионери. Нејасно е како сторителот ново дело останува непознат ако се има предвид дека станува збор за државни институции, за кои точно се знае кој ги раководел во кој временски период. Се поставува прашање и како овој случај за министерката Царовска има елементи за кривична пријава, а за вице-премиерот тој не е ништо друго освен фейк нјуз, бидејќи неговата партија била сосем чиста. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски пак изјави дека се сомнева оти ова е креиран случај за да се одвлече вниманието од намалувањето на пензиите. Ја охрабрува министерката да проложи докрај во расчистување на целата работа и да стигне до конкретен виновник. Само се плашам да не дојде пак до политички договор и судир во интеркоалицијата. Парите не се украдени, туку се таму и не се распределени кон пензиските столбови. Зашто никој од МАПАС не ги распределил? Во оби да се заскрие намалувањето на пензиите се креира случај каде што нема случај, парите се таму, не се украдени, само не се распределени. Сепак, останува нејасно дали преку случајот СДСМ врши политичка пресметка со ДУИ, од чии редови доаѓаа директорите на Фондот за пензиско и здравствено осигурување во периодот кога се направени неправилностите.